ВМРО-ДПМНЕ денес изнесоа дека Филипче е без грам морал и етика и сметаа дека за него граѓаните се неважни. Филипче пак на гостување во емисија праша каде е одговорноста за Кочани и зошто нема обвиненија против ниеден активен функционер. Филипче вчера докажа дека е човек без грам морал и етика. Филипче потврди дека е човек кој не чувствува вина за случајот онкологија. Филипче докажа дека е човек за кој граѓаните се неважни, туку важен е само профитот и бизнисот. После сите случувања и трагедии кои ја потресоа државата, очекувавме барем малку човечност во Филипче, да се извини пред граѓаните и да си замине од политичката сцена. Но тој тоа не го направи и продолжува да глуми дека е безгрешен. Ситуацијата во Кочани е многу сериозна. Револтот на родителите е огромен. Тие имаат сериозна забелешка за тоа како се води истрагата. Еве, се најавува затворање на истрагата, ниту еден од актуелните функционери во Министерството за внатрешни работи не е повикан. Каде е со тој што беше одговорен од МВР во Кочани, во Штип? Дали ќе повикаат пратеникот Миле Левков? Никаде ги нема.